Продолжуваме со таа политика. Последните статистички параметри кои што ги издаде Државниот завод за статистика за нивото на сиромаштија и Џини коефициентот само дополнително ја оправдуваат политиката на владата за линеарното зголемување на пензиите, најпрвен оние 2500 денари кои што се случија во ноември за октомвриската пензија во 2024 година, па оние дополнителни 2500 денари во април за мартовската пензија, па оние 1000 дополнителни денари линеарно зголемување во ноември за октомвриската пензија 25-та, така ќе биде и сега во април за мартовската пензија во 26-та година. Сакаме да го намалиме нивото на стапката на сиромаштија кај оваа група, а со тоа и да го намалиме Џини коефициентот, кој што подразбира нееднаква распределба на доходите кај различни групи на граѓани.